Заклучоците на вчера одржаната седница на Централниот одбор на СДСМ е дека самата истрага се води селективно, сензационалистички и дека практично е насочена кон поранешни функционери, не кон функционерите кои што се директно одговорни, затоа што тие ги вршеле функциите на денот кога се случила трагедијата. Социјалдемократскиот сојуз ќе бара и ќе инсистира да се спроведува независна, темелна истрага, истрага која што е комплетно неселективна во врска со случувањата во Кочани и дека на каква било селективност која што ја покажуваат истражните органи, вклучително и оние кои што се претставници на извршната власт, ќе се спротивставиме жестоко. Пред законот мора сите да бидат еднакви и оттаму е и предлогот за формирање и на анкетна комисија, надзорна комисија, за да може практично да се утврдат фактите за трагедијата, тие да и бидат предочени на јавноста и конечно да има соочување со одговорноста на оние кои што е јасно и за кои што и правните експерти велат дека се директно одговорни за истото.